Би рекол дека многу се има тоа користено, употребувано и злоупотребувано европското знаменце во изминатите, па би рекол, десетина години отприлика. Мислам дека во минатото многу повеќе од сега се употребуваше. Јас би рекол дека некогаш имаше злоупотреби, а некогаш имаше и либерална употреба, така да речам, каде што се развлекува тоа значење на тоа што е, зашто е битно за усогласување со европското законодавство. Сепак, иако е проблематичен моменталниот состав на парламентот, е многу критикуван, нели, гледавме и во извештајот на Европската комисија, и во други некои индекси, исто така гледавме и незадоволство во однос на јавноста и ниското ниво на доверба во парламентот. Сепак би рекол дека во последната година дена се има малку качено свеста кај парламентот дека се користи многу помалку отколку што се користеше во минатото и дека се повеќе се користи соодветно.